Планот со стратегијата и со новиот закон ќе биде да имаме два центри за одговор на сајбер инциденти. Едниот центар за одговор ќе биде националниот центар за одговор кој што ќе биде сместен во Агенцијата за електронски комуникации и ќе одговара за мапирање и следење на состојбите во приватниот сектор, исто така во институциите врз кои што има Агенцијата за електронски комуникации надлежност, и ќе имаме еден владин ЦИРТ се нарекува, или владин центар за одговор на компјутерски инциденти, кој што ќе мапира, ќе следи состојбата која што е во државните институции и институциите кои што се под владата на Македонија, и сметаме дека овој вториот владин ЦИРТ ќе може да одговори на потребите на државните институции, затоа што врз нив има надлежноста. Која е идејата? Идејата е да се воспостават стандардите, да се следи дали институциите ги следеле, ги почитувале тие стандарди, да се следи состојбата со сајбер нападите и да може да се планира соодветен одговор. И се надеваме дека во соработка на овие институции, но и сите институции кои што се вклучени во изработка на стратегијата, тука ќе испомнам и Министерството за одбрана, Министерството за внатрешни работи, агенциите, сметам дека со еден таков сопфатен напор ќе успееме да имаме координиран пристап во оваа насока и да ги навистина ги заштитиме податоците и системите.